Економијата ќе расте побавно од првичните очекувања на Народната банка. НБРМ ја ревидираше надолу проекцијата за раст годинава од 3,2 на 2,3%, главно поради слабите резултати во првите 6 месеци и недостатокот на инвестиции. Токму слабата реализација на клучните проекти е еден од главните ризици врз македонското стопанство. За третиот квартал предвидуваме пад на инвестициите и постепено влегување во позитивна зона дури во четвртиот квартал. Во однос на расположливи податоци во третиот квартал, мешани се би рекла индикаторите, ако ги гледаме движењата кај државните капитални инвестиции, има се уште пад во третиот квартал, но тој пад е значајно понизок од падот кој што беше присутен во вториот квартал. Откако ММФ во последниот извештај ја критикуваше владата дека се задолжувало и кога немало потреба за покривање на буџетскиот дефицит, како и тоа дека во буџетот не се содржани приходите кои се префрлаат кон Агенцијата за државни патишта, од НБМ вела дека владата треба да ги консолидира јавните финансии. Ако владата остане на определбата да го намали буџетскиот дефицит, постепено треба да се намалува и јавниот долг, вели гувернерката на Народната банка. Поаѓаме од фискалната стратегија на Министерството за финансии, која што значи постепено намалување на буџетскиот дефицит, што е предуслов за да може да има и намалување на јавниот долг, зашто износот кој што е потребен да се обезбеди преку задолжување во голема мера корелира и со износот на буџетскиот дефицит. Доколку се оствари таа фискална стратегија на постепено консолидирање на буџетот, тоа ќе значи и помали притисоци за натамошен раст на јавниот долг. Народната банка ја намали проекцијата за инфлацијата од 2 на 1,6%. Депозитите треба да се зголемат за 10,2%, а кредитите за 8,4%. Освен Народната банка и меѓународните финансиски институции ги намали очекувањата за македонската економија. Светската банка проектира раст од 2,5%, а ММФ од 1,6%. Европската банка за обнова и развој исто така денеска ја спушти прогнозата на 2%, додека владата останува најголем оптимист дека земјава ќе оствари економски пораст од 2,8% годинава.